Градот и сме ние македонскиот Лас Вегас, идат многу Грци тука за игри на среќа и ноќен живот. Внимание, зборуваат граѓаните! Се имаат ли гевгеличани добар соживот со Грција? Да, имаат. За шопинг доаѓаат, за казината доаѓаат. Иако и од двете страни имаме, нели, негативни влијанија, но сепак мислам дека има некој вид на соживот. Да, шопингот тука во Гевгелија, мислам. Шопингот? Да, ниските цени. За болекар. И казино. За болекар и казино, добро. Се имаат ли гевгеличани добар соживот со Грција? Што имаш да ми кажеш? Заради казина, заради болекари, Така? Заради маркети. Они ни се главните муштерии во градот. Поголем дел од натписите се преведени и на грчки, Така. за тие да можат да разберат. Сметам дека се присутни во сите дејности во Гевгелија. Зошто еден турист кој што иде према Грција треба да наврати во Гевгелија? Што е тука најубаво? Градот и сме ние македонскиот Лас Вегас, идат многу Грци тука за игри на среќа и ноќен живот. Па се е убаво, Гевгелија е топла. Да се стопли во Гевгелија треба да дојде, да. Си апнат калинки, Така. домати и такви работи да си купат. Енергијата што ја дава народот, гостопримството, топлотата што ја дава самиот народ. Најдобрите слатки се тука во Гевгелија. И Добро. најдобрата боза. Па најчесто идат заради казиното Грците. Така. Има посолидни цени, исто така и храната е многу добра Така. во рестораните. Добри џекпоти. Што и недостига на Гевгелија за младите да останат во неа? Па би кажал на еден добар факултет. Факултети, да. Добро. Тоа углавном. Па работни места повеќе. Може би некои инвестиции од типот на фирми, фабрики. Би било добро кога платите би биле повисоки, за живот да има. Искрено, многу е минималната плата, треба да се покачи. И ноќниот живот треба да се подобри. Па, на мене ми е добро тука, реално. Да? Да, не ми фали ништо. Повеќе настани, мислам, според мене, најарно ќе било за градот да има работни позиции кои не се казино. Работни можности кои што ќе ги задоволат стандардите за живот на младите, културни настани и недостасува младински центар, повеќе избори за младите, да не биде се толку лимитирано. Кој град е попривлечен за гевгеличани, Скопје или Солун со метро? Скопје. Скопје? Да. Сигурно е Солун со метро. Скопје ние си го сакаме, нели? Така. Бидејќи е наш главен град, а Солун ни е поблиску. Така. И нема многу патарини. Па и Скопје и Солун со метро. 50-50, а? 50-50. Аха, добро. Солун со метро. Солун со метро? Да. Солун со метро. Солун со метро. А. Оти Солун е поблиску, ќе кажам Солун најискрено. Солун. Солун. Дефинитивно. Скопје исто така без навреда е убав град. Скопје со метро и не толку загаден воздух. Скопје со метро. Добро, но сепак ете Солун, Скопје 4-3. Скопје изгуби, ама тоа е тоа, фала ти. Внимание, зборуваат граѓаните!